ако веќе станува збор за пубертетска возраст, тука имаме малку и хаос на мислите, една хаотична состојба, што дополнително е продлабочена со случувања од ваков тип, нели, кога детето е жртва на некаков вид на притисок, насилство или било што. И тешко се одлучуваат да кажат, меѓутоа, еве, јас имав еден случај на работа, препознаваме дека нешто се случува со детето, ама не кажува. Неколку пати повикано на разговор, и со другите соученици е разговарано, не кажува. На крајот дојдовме до ситуација да ми напише на ливче и да ми го даде ливчето, додека се разминуваме. Не може да го искаже тоа. Така и било полесно. Да. На мој предлог, после три дена, ми го стави ливчето во џеб.